Почитувани присутни, дами и господа, драги пријатели, живееме во исклучително тегобно, мачно и турбулентно време. Човештвото е заложник на два меѓусебно преплетени процеси. Се уште се обидуваме да се помириме со мрачното наследство од 20-тиот убиствен век, во кој околу 300 милиони луѓе настрадаа во војни, политички репресии и меѓуетничко и меѓуверско насилство. Ниту 21-виот век не е лишен од насилства и од конфликти. Придобивките на глобализацијата се злоупотребуваат за глобализирање на ксенофобијата, омразата и хаосот. Од друга страна, се поставивме за господари на природата без да умееме да господариме со собствената алчност. Го нарушивме кревкиот климатски баланс, рамнотежата меѓу човештвото и природата, и ја загрозитме иднината на нашите потомци. Светскиот хуманитарен самит се одржува во време кога чашата на човечкото страдање повторно почнува да се прелева. Необходно е да ги научиме лекциите од 20-тиот век, за да не ги повториме. Република Македонија беше прв пример на успешна превентивна дипломатија на Обединетите нации. Од 1992-та до 1999-та, најпрво УМПРОФОР, а потоа УМПРЕДЕП, спречија прелевање на конфликтите од поранешна Југославија во Македонија. Ценете екселенции, пред нас имаме две опции и од нашата генерација зависи во која насока ќе се движиме. Првата опција е да бидеме проактивни и да се обидеме од оваа криза на човештвото да го излечеме најдоброто. Но за тоа ни се необходни крабни четкори. Како прво, необходно ни се јасни правила на играта. Зборуваме за ерозија на почитувањето на човековите права и хуманитарното право, а дозволуваме другите сегменти на меѓународното право да се игнорираат. Повикуваме на почитување на Меѓународниот кривичен суд, а ги занемеруваме пресудите на Меѓународниот суд на правдата. Ќе ве подсетам дека веќе 5 години Македонија чека меѓународната заедница да испочитува пресудата на врвниот светски правен авторитет Меѓународниот суд на правдата. Двојните стандарди го суспендираат меѓународното право и оставаат простор за анархичност во меѓународните односи. Алтернативата на меѓународното право и меѓународниот поредок е глобалниот хаос и глобалниот непоредок. Како второ, потребно ни е економски праведен систем. Како трето, потребно ни е инвестирање во обновата на разорените општества. Како четврто, потребно ни е помирување. Драги пријатели, освен наведеното, имам и втора опција, а тоа е да продолжиме како досега. Но тогаш постои опасност меѓународниот систем за одржив и инклузивен економски развој да се заглави во бирократските лаверинти и да стане заложник на борбата за мог и влијание. Затоа денес необходно е храбро политичко лидерство кое нема да биде парализирано од страв. Овој самит и ова агенда ни помагаат да направиме храбри чекори кон создавање свет во кој ќе биде обновена вербата во човештвото и во солидарноста, во кој ќе се почитуваат и заштитуваат човековите права и правото на човечко достоинство. Ви благодарам.